Сите осум патници повредени во синоќешната железничка несреќа се пуштени на домашно лекување. Допрва се утврдува материјалната штета од излетувањето на локомотивата на возот од Скопје до Кичево, кај селото Лакавица, откако претходно удри водрон од земја. Железничкиот сообраќај на оваа линија е сѐ уште во прекин. Екипи на Македонија пат и на Македонски железници денеска го расчистуваат одронот и најавуваат нормализирање на сообраќајот за утре. Еве, едната позиција ни е да ја отстраниме земјиштето што е клизнато од површината горе, која е поголема количина. Со тоа што после отстранување на ова доаѓа до дигање на локомотивата, која е и таа, тоа што гледате надвор од шините. По одроните на патиштата, синоќешната незгода го отвара прашањето колку е безбеден и железничкиот сообраќај, особено во планинските предели. Голем одрон на пругата каде што се случи вчерашната несреќа имало и пред неколку децении, а не се исклучува можноста и од нови одрони во иднина. Еве, имаме заштита поставена од наша страна во времето, тоа, ете, плетена мрежа, челична и така натака. Меѓутоа, во овие услови, сега како што се овие временски, прилично големи снегови, топење на снегот и влагата си го направила своето. Инаку, освен одроните, безбедноста на возовите и на патниците на линијата од Скопје до Кичево дополнително ја нарушуваат и честото намерно поставување на препреки на пругата и каменувањето на возовите. Оваа пруга беше затворена за сообраќај цели шест години поради оштетувањата од војниот конфликт во 2001-та.